Настанат пред крајот на претходниот милениум како модел со кој Тојота ќе го зголеми своето учество на европскиот пазар, малиот Јарис ја проби бројката од 10 милиони произведени примероци. Дека е предодреден на успех се свати уште од самите почетоци. Тој беше дизајниран во Европа и за него беше изградена нова фабрика на северот на Франција. Така, во своите четири генерации и со бројните ажурирања, Јарис стана еден од најбитните модели на јапонската марка, рамо до рамо со Корола, Камри и RAV4. Континуирано високата продажба постојано низ годините го држи на врвот на својот сегмент. За тоа е заслужно и визионерството на челниците на марката, кои без комплекси го испраќаа на пазарот како пионер во воведувањето нови технологии и концепти. Така, долго време беше единствен меѓу градските модели со хибриден мотор, а сега настапува и како мал кросовер. Во моментов се произведува во 10 различни земји, а од вкупната глобална продажба повеќе од половина се пласира во Европа.